Dobar dan, vi ste jedno otvoreno studio na Televizija 24. Македонија се наоѓа во некоја пресвртна точка, откако денеска беше најавено конечно олабавување на мерките кои што се поврзани со рестриктивните действија во однос на коронавирусот. Тоа олабавување ќе значи дека најверојатно ќе го нема веќе полицискиот час, кафулињата ќе отворат, границите ќе се отворат од 1 јуни, тоа се најавите кои што денеска пристигнаа. За нив во моментов решава владата. Малку подоцна ќе видиме кои одлуки ги донесе. Најавувам вклучување во живо околу 19 часот од пресконференцијата во владата. Предходно ќе имаме доволно време за коментар тука во студиото со професор доктор Никола Пановски, микробиолог. Како што најавив, ја најавив како некоја пресвртна точка во целиот овој тек кој што во следи процесот на корона кризата, кое што ќе значи и олабавување на мерките. Очекувано ли беше ова да се случи? Време ли е да се случи? Дали може би требаше и порано да се случи? Па за мене неочекувано од медицинска гледна точка. Не гледам зошто сега би се олабавиле мерките, кога бројот на активни случаи стагнира, дури расте, беше под 400, сега е 400. Беше 397, да, сега е 450 среќи. И нешто, така да мерки немаат оправдани од тој аспект. Друго е да паѓа, па да се очекува дека и понатаму ќе паѓат. Особено укинување на полицискиот час комплетно. Јас сметав дека и порано требаше да се донесе скратување на полицискиот час со зголемување на денот, тока и 21, евентуално до 22 часот. Границите, не знам за кого би се отвориле, мислам дека 1 јуни е многу рано и дека никој нема да не прими на 1 јуни да одиме. Но и останатите многу земји најавуваат отворање на овој датум. Да, меѓутоа ние сме веројатно се тука Македонија го следи некој тој тренд. За да пројдат србите и грците едни со други да комуницираат, меѓутоа дали нас ке не ќе го прифатат реципроцитет, тоа веќе друга работа, бидејќи бројот на случаи кај нас по на 100.000 или на милион, како сакате, и активни случаи, поголем, особено поголем во однос на Грција. Што се несува до полицискиот час, мене ме плаши зошто е потребно сега одеднаш ваква мерка. Мислам дека младите кои 3 месеци, па и возрастните, има многу недисциплинирани, кои 3 месеци се затворени, ќе почнат да се собираат ноке, ќе се враќаат како што се враќаат у 5 сабајле, 4. Некои родители може ќе успеат да ги задржат, меѓутоа ќе имаат големи проблеми дома. И што ќе се случува таму, кога ќе пијат алкохол и да не речам нешто пострашно, кога ќе пијат од исто шише, кога ќе пушат од исто марихуана или цигара и така натаму, веројатно ништо нема да им се случи, меѓутоа таа евентуално, ако се најде меѓу нив некој позитивен, асимптоматски обично, мада тие кои имаат симптоми шетат, ќе ги донесат дома кај родителите, но евентуално кај бабите и дедовците. Тоа ми е оној страф. Да, да. Но на овој број, да беше велиме бројот под 5 или бар под 15 континуирано или под 3% позитивни од тестираните. Сега се околу 10% варираат, да. Тогаш може да кажем ајќе ризикуваме, ќе видиме па ако треба ќе го вратиме. Меѓутоа сега бројот не е ништо помало што беше пред. Но ова значи дека и претходните мерки не ги дадува очекуваните резултати. Абсолютно. Во овој период. Може би претходно да, кога се намали она крива на заболени, во одреден период имаше резултат, од многумина оценат како добар, но наеднаш се случи нешто што повторно ја крена оваа линија. Што се случи? Непочитување на мерките? Луѓето се ослободија? Значи, пред се непочитување на мерките. И второ, мислам дека престана таа транспарентност на Министерството, за да можам да одговорам. Јас ги немам податоците, а каде се ширела болеста. Е, два и пред три дена добивме за Скопје по општини. И кога ќе го видите, тоа е сосема друга слика од колку што може да си помислите. Значи, Скопје до сега беше една голема црвена точка со број на случаи кои не беа многу високи, ако се зема по просек, меѓутоа во последно време се случија да во некои општини се зголеми број, ние не ги знаевме. Да, добро, сега и сега ќе го видите тоа. Да, и сега се лоцирани. Мерките требаше да се преземат на време, кога почнат да растат, точно на оние места каде што се случија непочитување на мерките и со драконски казни. Значи, сега, ако земеме, Сарај ништо не е подобар од Дебар што беше кога го ставил карантин, никој не ни помислува, нити градоначалникот на Сарај е загрижен,
ниту граѓаните таму нешто гледам дека нити медиуми одат да ги прашаат. Значи они со 35.000 жители имаат 50 активни случаи. Тоа по некоја формула имаат најмалку 500 активни случаи, 50 откриени и уште 500 други. Што кога ќе споредите со општина Центар или Карпош, кои имаат по 7 или 10, не знам колку, кои се поголеми двојни општини, тоа се добива дека во таа општина десетина пати повеќе има случаи отколку во Карпош Центар или во Аеродром има 10 пати повеќе отколку во Киселово. Значи не е седно, не може Скопје да го гледаме, како да не знам, да, Чаир е 10 пати, 5 пати почесто отколку случаи отколку во Центар, тоа се отприлика по број на жители еднакви. Сега таму треба да се преземат мерки. Сарај, како што се презема во Дебар, зошто да не се преземе во Сарај, во Чаир и во Аеродром, и тоа се ти изолирани места. Не знам во Аеродром дали е у Ново Лисиче, дали е у село Лисиче, дали е оваа поурбана на поблиску до Центар. Значи ништо не знаеме, знаеме кај од едно место или од две потекнува. Значи тука требаше на времето, одма после кога се намалија на 15, да се фаќа на тие случаи. Ова што се случи у Тетово исто не дозволи, да, на погреб. Тетово е многу, да. Значи, ја, наслов кој може да го видите. Сега вака да прашам тогаш. Велите, од една страна е нелогична одлуката сега да се скрати полицискиот час. Од медицински аспект. Од медицински аспект. Од друга, зашто јас, вие, мојата населба или населбата на некој друг, која што редовно ги почитувала мерките и каде што нема ново заразени, да биде жртва постојана на некој што не ги почитува мерките. Дали е можно да се направи ова микроизолација на овие места, како што се направи со Дебар, како што се направи во извесен период и со Куманово, па да се изолираат општините една по една, бидејќи да, навистина не изгледа логично после 3 месеци цела држава да е постојано во карантин. Да, и се знае кои се тие места кај што помалку се почитуваат мерките, а факт е дека кога не се почитуваат мерките, кога свесно не се почитуваат, само казната може и контролата да помогне. Друго, 3 месеци кој не сака да разбере што е оваа болест, нема, допрва нема да разбере. Или не сака да разбере. Значи, се согласувам, затоа реков од медицински аспект, кинување на полицискиот час на цела територија на државата е признавање на пораз. Ние не може да го направиме тоа во тие места, не зборам за моите колеги, пријатели и соработници, меѓутоа кај нив сепак и политиката влие што ваква одлука кажа, не може да го направиме на тие места и затоа сега обратно правиме од како што правиме со Дебар и со Куманово, туку целата држава ја ослободуваме, па ќе видиме што ќе се случи со голем ризик. Значи, ја мислам дека политички пред избори или не знам што, не сакам да се мешам, мислам дека тоа што кажавте е логично од медицински аспект, да делови таму да се преземат мерки. Дали тоа ќе биде полицијски час? Дали ќе биде поголема контрола и така натаму? Тоа е основно. И второ што можда требаше да се направи веднаш, кога мисле да се олабават мерките, да се избриша на остани дома, што мене ме нервира уште од почеток, туку да се каже не одете по гости и не се собирате во затворен простор. Бидејќи денеска видов, а и предходно многу податоци, што значи затворен во однос на отворен простор, ако дозволите би објаснил тоа? Да, ве молам. Значи, според научни трудови излезени од првите случаи во Кина и во Јужна Кореја и особено во Јапонија, кои се Јужна Кореја, особено Јапонија се многу пробиени во науката, да не запоставиме и Кина, скоро 19 пати е поголем ризикот да добиете инфекција од овој вирус во затворен простор од во отворен простор. Цело време бевме затворени и цело време се слика луѓе по улица, по паркови, по кеови, ни еден или многу ретко доби надвор. Па дури оние што чекаа пред банки и пред маркети. Значи 95% од случаите во научни трудови се добиени во затворен простор, 3 во полузатворен простор проценти и само 1-2% надвор кај што биле многу збиени луѓето, имале директен контакт. Тоа е многу битно да се знае, така требаше да се носат мерките. За жал во Македонија ние не знаеме за ниеден случај кај се пренесло надвор, натре. Кој имаше пресконференција
потикнат од нас, од некои други новинари, ти ќе праша. Сега, кога има поретко, и тоа не го знаеме. Значи, како се случува да пациентот, односно човекот, добие болест? Внатре дома, јас тврдам дека најмногу се добиваат во затворен простор, одејќи во еден затворен простор, потоа го носи дома во друг затворен простор и требаше да стои, да не се собират предпоставка во, дека на гости и така да, натам. Токму тие фамилиарни седенки на кои што се собираат и по десетина луѓе, можат да бидат, односно се главната опасност на ширење. Е, главната е, бидовме конфекции, значи, кај што се уште не обезбедиле до крај заштитни мерки, се исто така. Гробишта кои се делом на надвор, делом на натре, меѓутоа, ако има прегрнување, надвор не помага многу, оно помага за краток престој и многу е битно, има многу податоци што можам да ги кажам, значи, има кај што се собираат во Америка, кои кажуваат какви маки имат на психијатар или на нешто, таму многу поредко се случува да се пренесе болеста, меѓутоа, кои се собираат и пеат, стануваат и пеат, хорски, заради пењето, да. Се воздуха се исфрла, значи многу и зависи колку многу е важно ние гледаме дистанца, меѓутоа уште поважно е време трајањето. Ако контактот е краток, тоа е многу поретко се пренесува. Да. Потоа има случаи, речиси да мора да има физички контакт во таков случај. Да, и сега што е ново, тоа мислам дека беше фарса мијење на улица уште од почеток. Ракавиците апсолутно не гледам зашто се потребни, меѓутоа дека пренесување преку раце и предмети е многу ретко. Значи, скоро не треба да се запостави, меѓутоа е ретко. Е еден пример на зграда во Сеул, со 1000 вработени, кај што користат заеднички лифтови, нема секој свој лифт, пред да почне епидемија, пред да преземат мерки, значи, кажувам, заболуваат 95 луѓе. Интересно, 91 работат на исти 11 спрат, користат заеднички простор, дури одат и во заеднички кафичи и така натаму. Тоа бил некој кол центар, кај што се јуваат, седат вака еден по друг. И тука се, на истиот спрат, кај што седат многу пор, како ние што седиме вака, бројот на случај бил многу мал, а сите останат 1000 само 1%. Значи, ако стискале копчиња, секој дневно, иако факеле кваки, раци и така натаму, не миеле раце тогаш, бидејќи не се знаело за оваа болест. Значи, пред да се преземат овие мерки, сепак, главниот пренос е директен, близок контакт со капките што се сфрлат, најмногу со кашлање, кивање, викање, а многу помалку со дишење, кај што е размакот близок, може би да е пола метар, може метар, два метра е веќе сосема доволно. И последна работа, што е многу битна за летово, тоа се влијањето на климатизерите. Значи, тоа мора да се има предвид, кога луѓето ќе ги користат, најдобро е да не ги користат, меѓутоа знаете какви температури има, кои ќе одат на одмор, ако одат во многу топли места, Турција, Грција на југот и така натаму, цело време се под клима. Меѓутоа, ако климата го изладениот воздух за да го штети, го исврла назад, тоа значи дека во мал простор особено, опасноста за добивање на инфекција голема. Од климата. Од климата. Тоа се треба да се смени со климите, бидејќи исто од случај во ресторан, еве сега утре ќе се отворат можда рестораните, каде што ресторанот има 6 маси, сега добро беше да имаме слика, тама немавме време, на масата кај што седел еден асимптоматски случај, седеле 10 луѓе, он заразил 6. Меѓутоа, интересно е, на лево и десно масите, на едната се заразиле 4, на другите 2, а на овие другите 2 никој. Иако користеле шведска маса, мисле дека тој што ја фатил со раката, па другите што ја факеле, па стајале, не им било логично. На крај во трудот што испаѓа дека климата, која го фрлала воздухот доле на овие маси, а таму имало друга клима, ги заразило овие со кои не се познал, така тој заразил 12 луѓе во ресторан. И така натаму. Значи, тие се интересни работи што треба се знаат сега летоска за климатизерите, би требало, они би биле
добри ако прават вентилација, само да воздухот од собата го исфрлат, а месуваат од надвор чист воздух. Ова... Мегуто, ако го вртат истиот воздух, било да го греат или го ладат, тогаш го зголемуваат можноста да... Ова пред се станува прошу. Збор за климатизери на заеднички простори. Фирми, да. Компанији... Да, ова не значи за дома, бидејќи дома ние веќе сме си пренеле. Имаме вирусот, веќе го имаме. Апсолутно, дома може да си пуштаме. Мегуто, ако ќе влезете во, не, во канцеларија, ако сте сами, си ја пуштате климата, ништо нема да се случи. Мегуто, ако влегувате во просторија, кај што морате да влезете, кај што многу луѓе влегуваат, може да се случи од некој што влегул да климатизерот биде причина за место да се отворат прозори. Значи, правилото е отварање широко на прозорите и проветрување колку што може повеќе. И реков 19 пати и мој предлог е, еве јавно, кога и да има избори, да се одржат на отворено. Може да е смешно, може да личи на нешто во Африка, како што се држале на времето, меѓутоа отворено со тенди или со нешто друго. Значи, за 19 пати ќе се намали пренесувањето на вирусот, збориме, ако не се носи заштита. Кога се носи заштита, доста безбедно и во затворени простори. Околу вирулентноста, да речам, на вирусот, во овој летен период, постојат теории, анализи, сознанија, може би, дека во овој период е многу намалена неговата вирулентност, односно многу потешко се пренесува од човек на човек. Сега тоа лаички кажано, тоа е сега послаб или заради отворениот простор потешко се пренесува. Ова да, значи вирулентност во пред, значи токсичност, колку е он способен да предизвика тешки инфекции. Тука не би можел да кажам дека се намалува вирулентноста, не би имало од што да се намали. Вирулентно може се најмали ако он се пасажира од се наидува на по-здрави, по-отпорни луѓе и така натаму, така се создава и колективниот имунитет, нели, како слабо. Меѓутоа, контагиозноста на вирусот се намалува драстично заради тоа што имаме отворени прозори, имаме проветрување, луѓето се повеќе надвор и за ова што го кажав, за респираторен вирус е класика да летото, отварањето на прозорите, излегувањето на луѓето на отворено, надвор, престанува ширењето на инфекциите. За жал, кај овој тоа не важи до тој степен, да се надеваме дека топлото време ќе успееме да остане овој број, да не се зголемува после лабавување уште едно кој е многу подрастично од предходното лабавување на мерките. И тука да спомнам дека и комисијава на вистина веројатно е разочарана, значи дека тие луѓе реков, некои се близки со работницима и некои се лични пријатели, 90 дена се секој ден на состаноци и кога ќе видат дека не се почитуваат мерките и дека некој друга установа не врши санкционирање, контрола и казна и она што им се случи, што мене лично ме погоди многу Уставниот суд кога донес одлука за дискриминација на луѓето над 67 години. Имаше дискриминација по практично е укината одлуката што беше по 50 основи, на комисија. Не само таа полицискиот час, нели е дискриминација и така натаму. Мислам дека се тоа влијае да и кај нив има малце нервоза и во... Велите дека ваквиот начин на укинување на мерките е пораз за државата, заради тоа што не успева на некој начин да ја спроведе рестриктивната политика, заради тоа што не успева со казни да наметне почитување на мерките и што сега ни се враќа од глава, или пораз на здравствените работници? Не е пораз на здравствените работници, макар што ни требаше доста досетни да каже дека полициски час треба да остане од 10 саат, а во некои места и да биде и поригорозен, или контролите да бидат поригорозни, бар да препорачат него. Не го чуваме во секој добре, случај. Добро, ќе видиме во 7 месец, може би ќе имаат нешто како. Да. Може би прв пат државата па ќе помине с построги мерки. Она обично ги улабавуваше мерките што ги предлагаше комисијата. Може сега, мада не верувам. Значи, зошто кажувам дека е пораз? Па, мерките се очекуваше да се улабават кога бројот на случај, односно таа фамозна крива, ќе падне прилично, како што падна во Словенија, Хрватска, Црна Гора, Албанија,
па дури го спомнуваат и Косово и други земји, и кај што се разлабави Америките. Кај нас тоа не се случи, ние сме сличи на овие пова, за жал, западноевропски земји, кои имаме 20 пати помала смртност од нив, 2-3 пати помала од балканските, меѓутоа и кај нив не се спушта, односно под притисок на јавноста и на економијата, се олабави Америките. Многу по-релаксирано ќе беше да имавме ние веќе две недели меѓу 5 и 15 случаи, како што го постигнавме со мерките. Тогаш што се случи? Се случи 1 мај, се случи Великден, а еве сега се случува и Рамазан Бајрам. Тешко може да се каже, и тоа се случи дека науката доживеа пораз од своите граѓани. Значи излезе тоа струшката литија, таа беше надвор, може никој не се заразил. Меѓутоа се виде луѓето дека ние ви удериме вас на научниците, на здравствените работници, на интелектуалците шамар. Све што зборите ние не прифаќаме. И тоа не би било страшно да е нема друга страна, кај нас има многу страни, која одма ќе реагира, да заради политички други поени и да каже која вие вака ќе направите, не и се двојно ќе направиме. Па се чекаше што ќе биде за Бајрам и така натаму, значи тоа е за жал во 21 век, за жал не е државата на це, не ни треба да биде на це, меѓутоа во случајов тоа државата на се звучи како колку што е кажа овој дека е вирусот мртов, толку и државата испадна дека е на це. Не е на це, веројатно и заради избори, и тука се најдоа во ова незгодна ситуација моите колеги од комисијата да не можам да кажам да кренат раце, меѓутоа да се сообраза со состојбата. Тоа и сега имаме една нова ситуација, веројатно ќе имаме ќе биде образложена малку подоцна. Таа нова ситуација ќе значи дека ние ќе мора да научиме да живееме со да тоа изборува Турецка. Тоа го направи Шведска, да речеме, многу порано. Некои пак ќе речат зошто до тогаш 3 месеци моравме да го издржуваме ова. Сега меѓу тие две крајности, како понатаму? Значи на сите ни е криво, особено на здравствените работници, што 3 месеци некои луѓе страда, фирми, економија и така натаму, а не се постигна, ефектот можеше да биде постигна, не се постигна заради намалени контроли, неригорозни казни и заради нашиот, не нашиот, туку менталитет на поединци, кои може би се 20-30%, меѓутоа се толку тврдоглави да они се скарани со фактите. Нив не ги интересираат факти. Исто така ми зачудувачки да некој седне и пишува лажни вести, да прави видеа да прави од лажни вести. И све тоа многу влијае кај тилуја. Во нашиот народ бабици, надри лекари, бајачи, се уште делуваат кај 30% од населението и дека не пробаат они со бајачи. Особено ако трае долго, кога има вакви лажни вести, тука е тој пораз што сме го доживеале, што не ги оставаме место. И како ќе трае? Па еве, сега треба се иди со климатизерите, како ќе работат, се корисни или се штетни. Јас кажав, се што може надвор да се оди. Во канцелариите многу ефтини се плексиглас, да се стајка што има повеќе луѓе, да се разреди во просториите, прозорите да бидат отворени, промаја да има стално, кај нас промајата со векови важи дека вирус се добива од промаја. Обратно е. Промајата е лек против заштита од вирусни болести. И така натаму. Значи, што повеќе да се прилагодуваме. Значи, многу работи треба да се донесат и многу има работи и комисијата за заразни болести да донесе вакви мерки како да се однесуваат пред се во затворен простор и се разбира кога и како да се носи маската, да не се претерува, меѓутоа уште полошо ако не се носи. Тоа дезинфекција на простор, на се во ред, не пречи, меѓутоа да не се инсистира многу, ако не е тоа јавен превоз, автомобил, лифт и така натаму.
Што се нешто до мијење на раце, иако е мал процентот на болни преку прљави раце, иако на тоа се инсистираше, тоа е добра метода да се навикне народот и веројатно летос кај ќе имаме помалку цревни инфекции и други инфекции, хепатит А и така, на тоа што се пренесуваат преку прљави раце, тоа е добра навика и способено кај Дали практично ова олабавување сега на мерките може да биде и добра вест за тоа како ние во наредниот период би се справували и ќе се справуваме со вирусот, особено ако нема драматичен пораст на новозаболените? Да, ако се навикнеме на 30 на дневно, 20-30, да не одат премногу, да здравствениот систем може лесно да ги прими, да нема многу сериозно болни. За жал, треба се навикнеме и на смртни случаи 2-3 дневно, што би завршило може би со 500 случаи до крајот на годината, меѓутоа да се навикнеме кај оваа болест, како што постојат и други болести, и од други болести умират, и не треба секој дневно да се јавуваме на телевизија да кажуваме точен број за оваа болест, ако не кажуваме за другите. И постепено да се навикнеме да маските ги носиме таму каде што има, каде што е затворен простор, и да имаме информација, тоа е многу битно што кажав. Треба да информација кои се тие кризни состојби. Не мислам да се кажуваат пациентите по име и презиме, тоа е кривично дело, меѓутоа местата, ако ја знам дека Сарај, и тоа некое место во Сарај, е 50 пати поризично од кисела вода. Ја спомнам кисела вода, бидејќи има 3 активни случаи, а имаат 50, кисела вода е 2 пати поголема или двојно од Сарај, тогаш ќе знаеме како да се движиме и каде да ставам маска, каде да избегнувам да се движам и така. Ако секој дневно тоа се случи и во разни... Тоа е многу важно и во градови. Благо препорачувате во овие места, каде што веќе се знае или може да се знае дека има поголем број на заразени, треба да се воведе известна мерка на предпазливост која што ќе биде пропишана и со новите уредби на владата. Значи, затворање на известно на излегување, влегување. Два сад мораме дома да бидеме, се имаме луѓе во околина на Скопје или во самото Скопје, тие може да шетат кај сакат без никаков проблем и да шира заразата. Како ќе отворите еден аеродром, например, кај што има 30 заболени? Мислам, предпоставувам со такви практични проблеми ќе се соочат граѓаните. Затоа не знам, ако аеродром е на 3 куќи во нека населба, а тука треба да се делува таму. Мерките, второ, ако сме кажале дека нема семејни забави, тогаш дајте казни за тие што ги организирале. Ако не давате казни, ослободете ја мојата колешка што се врати од скијање, директорката, и прекинете ги сите обвинителни процеси. Зошто вие се, може се собрале 50, може се 100 луѓе, натре? Зошто тие да не бидат казнети, други да бидат? Значи, тоа е отпуштањето, што се види дека казните и не се така драстични, и второ, за политички час, мислам дека кој сакаше можеше да добие дозвола да оди кај што оди. И така може 5-6 души да добиат, што имаат маркетчиња, фирми, аптеки, да си се собираат, да си прават забава. Значи, секој ше има врски во МВР, со еден телефон, а и да нема, и после тоа, тука е, значи, може и во полицијски час да се шири, ако многу луѓе имаат такви потврди и се собираат и мисла дека нема да се јави кај нифи така натаму. Ајде, велиме сега ќе треба да се навикнеме да живееме со вирусот, да ја прифатиме како било која болест, која што има малку поголема стапка на смртност од други болести, така, да речеме, доста поголема од обичниот грип. 26% од сите заболени до сега биле хоспитализирани. Значи, околу 500 случаи, 519 пред два дена податокот, биле хоспитализирани. Од нив околу 100 се починати. 116. 116, меѓутоа не сите од починатите беа во болница. Некои почина и дома, затоа што... А некои не почина од оваа болест? А не почина, беа заведени како COVID-19, затоа што го носеле вирусот. Мислам, не знам од кој причини. Ако ми дадат стафилококој носот, и ако не дај Боже починам, сега не ме пишат дека од стафилококот сум починал. Ме разбирате, зашто стафилококот може да е поопасен од COVID, да не спорам се уште 50 бактерии што ги носиме во себе.
Ако да, те не предизвикал инфекција, ако имал ако не предизвикал болест, имал срцев удар, од што почнал? Од срцев удар. Апсолутно. Не влијаел ковидот на предизвикување на срцето? Па се влијаела и сланината што јадел, не викаме кај што јадел сланина или увијачи на ручек, починал од увијачите, починал од срцев удар. Ако е непосредна причина, ако срцето било здраво и така натаму, иначе ако така земеме, ќе нема умрени од леукемија или од сида, бидејќи ти умираат од инфекции. Ние викаме умрел од сида, а он умрел од токсоплазмоза или криптококоза и така натаму. А викаме кога умрел сида, последица била терминална инфекција. Добре, сега значи треба овде не е ни таков случај. И тоа зошто зема постмортем него објасни министерот. Зошто во затворот умрен од инфаркт зимаат од умрениот, а не зимаат останатите, а викаат со цел да ги заштитиме останатите. Што е тој различен од останатите што добил инфаркт кој нема врска со ковид. Тоа не ми е јасно. Тоа некоја наука некој сака веројатно да прави, па лега овој список, така испадна и со таа жена во Велес, што најдоа. Да не зборам дека некој што тестовите не мора да се... Точно. 100% точни. Значи, што беше прашањето? Рековте 26% да, биле хоспитализирани. Да, рековме 26% хоспитализирани, што вака да. Е прилично голема бројка. Да. Предпоставувам и за услови на околината. Ова ми личи малку повеќе од останатите земји, а и смртноста во Македонија е поголема во однос на останатите земји од регионот. Од регионот, да. Зборуваме. Зошто дојде до таква слика? Заради здравството наше, значи, или 25, заради тоа што може би имаме помалку тестирани, па имаме повеќе болни? Па се за помалку тестирани во однос на регионот, подато Србија почна да тестира, беше отиде многу поише да тестира, почна да не. Меѓутоа не сме многу назад, дори сме први на Албанија и Бугарија. Повеќе тестираме, понато имаме по 10% позитивни, да не зборам дека на Франција имаше по 30-40 Белгија проценти од позитивни. Значи, они колку треба да истестира за да имаат негативни, па да стигнат до 10%. Бројот од 26% хоспитализирани е отприлика во таа нормала дека од 100 инфицирани 25% добиваат клиничка слика, меѓутоа 5% има тешка клиничка слика. Се овие хоспитализирани, зависи кој критериум ги взимале да го ги хоспитализира. Доста од нив беа дома. Јас не можам да кажам колку биле тешко болни. Така да отприлика, веројатно тешко болните се 5%. Зошто е смртноста? Едно објаснение дека дел од нив не умреле од ковид. Во некои земји се претеруваше со тоа да се пише дека умреле, во некои земји кои имаат и помала смртност се пише дека вирусот непоседна причина. Значи, ако над во белите дрвови секрет и карактеристична слика, тогаш го пишуваат. Инаку, ако е само најден, а не е директно докажан, ако немало обдукција, тогаш не се пише. И тоа е еден дел од разликите во смртноста. Второ, веројатно, кај нас има, тоа го правила статистиката и порано, многу повеќе хронично болни луѓе, или би кажал ја предвремено остарени, во однос на другите земји. Иако сите ќе кажат сеја и во другите земји слично се однесуваат, сепак кај нас е пренагласена лошата искрана. Едни луѓе многу се движат, меѓутоа огромен број воопшто не знаат што е тоа движење, спорт и така натаму, рекреација, многу малце придаваат на тоа, нездрава храна во голем процент, едни терат до крај, а другите воопшто, како што и за коронавирусот. И ако видиме колку луѓе умираат од срцеви болни, од мозочни удари, тоа се луѓе млади, тие се луѓе што, затоа се чудиме зашто кај нас и побрзо се случува тоа, на помлади гимнат и се разбира загадениот воздух и стресот секако дека има влијание. Отприлика тоа и морам да спомнам тука дека бројот ќе беше можеби 80, ако ги трнеме тие 20 што биле постмортем, трнеме уште 20 што не биле од ковид и најмалку уште 20 што биле на респиратор, тоаш ќе имавме 55. Добро, тие што биле на респиратор. Па да речеме во причината е ковид. Во слушав овој
шарлатанот од Србија, пулмологот, иако лошо кажам за колега, меѓутоа човекот каже додатно шопинг у Милано, па каже на 15 април ќе заврши, па каже сега. Меѓутоа, он е пулмолог и каже дека во моментот кога зборуваше, рече, ние ќе завршиме со 240 умрени, бидејќи сега имаме 160 и 80 на респиратор, нови случаи нема да има, што не беше точно. Односно, кај нив, Србија е тоа близко, 50% е преживување на респиратор кај ковид. Колку? 50%. Поред него. А, според него. Каде бидејќи кај нас само 20 до сега од респиратор 20, успеа да... 80 на респиратор биле. Да. Другите, ако се вие шо и кажавте што починале надвор или не стигнале до респиратор, или нека се 70, тој процент е многу понизок. Затоа реков, ако имаме да сме имале 70 на респиратор, еве 20 да преживеа, 50 да умреа, што е некој просек од 65% смртност, 35% преживеани, бројот кај нас ќе беше многу, многу помал. И дека не се отворат картите што е со респираторите во нашата земја, пред се во јавното здравство и на инфективната клиника, тој проблем ќе се јави повторно. Значи, истиот проблем кој имаше и со пандемијата. Е, сега ова прашање го од грипа. Значи, треба се види што е проблем. Кој е причинителот? Мислам, да, човечкиот фактор, да. Меѓутоа... Не, сега ова прашање го поставивме за да знаеме како понатаму може да се однесува и здравството кон новозаболените, бидејќи ако овие мерки престанат, а престануваат, еве сега ми ја пратија веста, од утре веќе нема полициски час, а угостителските објекти се отвораат од задутре, дополнително ќе се одлучува за границите, за отворањето на границите. Тоа е веста која што пред малку пристигна. Ако ова биде вака и ако научиме да живееме со таа бројка од 30 на 40 може би дневно ново заболени, колку ова здравство, заради што се правевме да не се преоптерети, може во септември, октомври или ноември да дојде во ситуација да биде навистина преоптеретено? Или... Дека ако... Не. Ако имаме по 30-40, ние фактички нити пик ќе имаме, нити имавме, нити ќе имаме втор бран, бидејќи си имаме континуирано она што го има Шведска. Не за кајки ќе бидеме како Шведска, бидејќи ќе имаме повеќе случаи отколку околните земји и нема зашто да има пик. Ако ние сега младиве, бара овие што се тинејџери, да, студентите... Таа може да се зголеми ако болниците не можат да примат доволно пациенти. Да, меѓутоа мислам дека нема да се зголеми ако оно ќе се може ќе се зголеми во Црна Гора, може во Србија, може во Словенија, кај што нема случај сега или имаат малце тле, ги контролираат топло време и кога ќе трнат во школа децата да се зголеми и да има втор пик октомври неври заедно со други респираторни болести. Ако кај нас не се намали од не знам кои причини, не знам зошто би се намали на разлабавени мерки, не очекувам дека ние ќе го имаме вториот пик така драматично нема да дојде, туку тој ќе постои цело време. Апсолутно, бидејќи делот населението, го знаеме кој е сега, може ќе се прошири со други кластери, ќе биде во контакт со... Не, претпоставувам дека една од причините, од здравствен аспект, зошто комисијата предложи ваква мерка, е заради тоа што тие велат, ќе имаме лоцирано подрачијата и луѓето генерално во 90% од тие што можат да бидат причинители и подоцна пренесувачи на вирусот. И верувам дека тука ќе биде и образложувањето што ќе го даде понатаму Караджовски во текот на емисијата. И во такви услови повторно се враќаме на она прашање што го коментирам. Во секој случај, без разлика на сите работи, однесување на дел од граѓаните, секој треба да се внимава на своето здравје. Јас гарантирам да се почитуваат мерките на комисијата, без никакви полициски часови, без никакви ограничувања. Само она за физичка дистанца, носење на маска кај што треба да се носи, и така натаму, и не собирање масовно, ако сакате да сидите со гости, видете се надвор на клупа, направите си муабет и така натаму. Ниеден нема, ќе доживееме тоа што го доживеа Словенија, ќе се намали бројот сам. Само тоа треба се направи, ништо страшно. Меѓутоа не го прават луѓето тоа. И во услови на рестрикција не можеше... Дори надвор да носат маска ич, дори да се групираат, многу малце ќе се шири и би се смирила состојбата. За жал, тоа не се случува и ќе тлее вака болеста, дај Боже да тлее, да не букне.
мислам дека летоска така ќе го поминеме, рачунете дека следните три месеци ќе има уште толку случаи колку што сме имале предходно. И добро е било што нема да има второ. Не се што се однесува до болниците, а респираторите се искористени до сега, според покажувањето, 10%. Значи, ако има 140 респиратори, на респиратор се 10 до 15 луѓе. Зошто толку сакаат да ги купат и прават тендери, јас тоа врска неам. Неам никакво образование. Тоа е повеќе трагично, отколку смешно. И како имате 140, зошто купувате 220, па не знам, колку по опозицијата викаше малце се, па обвинување за корупција, за така натаму, па донации, тие нема да се распакуваат, се надевам, бидејќи немаат ефект, не зашто нема, дај Боже да не потреба, меѓутоа ако имате 10%, навистина не гледам зошто. Болниците сега за сега не беа повеќе од 50% пополнети, овие што се, баш ке имаме монтажна болница, така да мислам дека тоа тука добро се менаджираше со бројот кај да одат пациентите и така натаму. Требаше алгоритамот да биде полиберален и немаше овде сега толку да паѓаме у несвест во наводници, бидејќи немаше да има во април 80 случаи, ке имаме 100 до 200. Да беше овој сега алгоритам што го прават, да го правеа пред месец и пол два, имаме и да имаше доволно тестирање, а мислам дека можеше, ке имаше повеќе откриени пациенти. Само набројте, сетете се колку луѓе кажали дека завршили у болница, а биле по алгоритмот одбиени, јавни личности. Замислете уште, ако се тие 20, сигурно имаше 200 до 500 што не се јавни личности, су им прошла болеста. Или отишли у болница, ние не знаеме. И така натам. Значи... Тоа е сепак мала бројка за оној колективен имунитет? Далеко. Што што тоа е значи, далеко. Значи, еве, да помножиме... Еве, сега правеа скрининг, има тројца на 2.500. Тоа е на... Еве, нека е на 2.000 тројца. Тоа е на 2.000.000, 3.000 пациенти кои се асимптоматски во моментот активни и овие 450 што ги знаеме активни, значи 3.500. Ако ги собереме со предходните околу 2.000, ги помножиме по нека бројка 15, тоа е максимум што би можело да има кои биле во контакт со вирусот, тука се овие што биле одбиени со алгоритам, со благи симптоми и асимптоматски во сите 3 месеци, тоа се 30, и овие нека се уште 10, ние поише од 40.000, најоптимистички, неаме луѓе што биле во контакт со вирусот, а прашање колку од нив биле инфицирани, бидејќи наот во носот не значи дека он добил имунитет, може само го носел без да стекне имунитет, може он си е природно имун на вирусот, па не се разборил, како што се повеќето луѓе на сите вируси, така да 40.000 за 3 месеци, ова е оптимистички, а 60% треба да, значи еве, 1.200.000. Огромна бројка. Еве, ако сме помалце, побрзо, ќе постигнеме тоа се врати од доста. Да, во апсолутни бројки побрзо. Значи, ако зачинате 40.000, ништо не. Да, годишно 150.000. До 1.200.000-7-8 години. А плюс тоа што нема доказ дали кај веќе заболен така, може цела, после 6 месеци да се повтори. Целата приказна со ковите, дали требаше ове мерки или не требаше. Ако се смета дека процентот, овој што кажав, и ако смртноста е 0,5%, не знам колку ќе испаднем, и тоа 0,5% од луѓе што биле во контакт со вирусот, некои мислат дека е многу понизок, некои мислат повисок, испаѓа дека 22-3 милиона би умреле од овој вирус за 2-3 години додека се создаде имунитет без рестриктивни мерки, бидејќи тој не може одма да ги нападне сите, сепак се шири, иако е сегде проширено, сепак треба време, а дека со овие мерки веројатно ќе се успее да се најде вакцина и 2,5 милиона луѓе да умрат, а 20 милиона да бидат спасени. И секој ова ќе го кажеме, без разлика не бранам ни вакцини ни ништо, има вакцини вакви и такви, кои ќе слушнете дека се ова се прави за се намали бројот на човештвото, значи мерки што се прават за се намали бројот. Мерки може би не, ќе спасат 20 милиона луѓе. И да не спасат, да не се најде ништо, тие 20 милиона луѓе, место да умрат до 2022, од денеска до тогаш, ќе умрат во следните 10 години. Значи,
ќе проживеат повеќе, бидејќи потешко ќе дојде вирусот. Кога ќе се направи 60-70% имунитет, ќе има спорадични случаи. Како надвен... беше тука улогата на Светската здравствена организација? Таа беше таа што ги промовираше и мерките, и пандемијата. Најлошо... Сега најува втор пик и државите што ќе ги ослободат мерките. И ние сме меѓу нив од сега натаму. Зошто тогаш една таква реакција? Или се бориме за секој живот? Кој од... Па добро, сега тука има различни филозофски прашања. Ке се праша што се 20 милиона луѓе за 3 години? Што да, ама за нив е тоа 100%. Што е тоа за, за луѓе стари, кога вие имате деца во светот, ако сте Светска здравствена организација, 20 пута 10 што ви умират за оваа година што ќе ви умрат, а не знаете како да го спречите тоа. Од сиромаштија, глад... Јас овде кажав, и кој сака нека провери, во Индија, што ги тепаа со стапо и за ковид, умираат 50.000 деца годишно, деца, од беснило. Од каснување на бесно куче. И тоа трае со години. Колку? 50.000 деца. А јас кога споредувам човек од 70 години и дете, не можам да кажам нека исто. Дали еден спрема 10 или еден спрема 100, колку вреди детето, не можам да мерам, меѓутоа не, за мене не е исто. Така да, тука се тие работи, и што вирусот е на граница меѓу смртоносен и не, едните ја фаќаат едната страна, другите другата, бидејќи има многу овие асимптоматски случаи. Меѓутоа, кога се трна вака, треба да се заврши работа, инаку се ќе биде џабе. Еве, сега слушам, кај нас највише ме боли, што викат, се ова што го правиме, џабе го правиме. Македонија, сепак, треба да се, за, да се држиме до мерките и понатаму. И да се инсистира секој ден, не да се отпуштаме. Бар ние како здравствени, вие како медиуми, политиката, значи да не се каже се ослободи на мерки и заврши вирусот. Мора да се... Мора да продолжат овие мерки, мора така да што продолжат... се на функција, да. Односно одржување на физичка дистанца и носење маски, маски во затворен да. Простор да, пред се. И несобирање во голем како број тоа на луѓе. Како тоа ќе се превенира несобирањето на голем број? Особено сега... кај младите, тоа по е... По мене малко... сега е фаза да овие што не се... Ја имам 4 внучиња, 3 внуки, 1 внуче, да ги видам. Еве, сега е фаза да ги видам. Значи, 3 мен... Мора да ги видим. Иако не е нешто помалку опасно, меѓутоа еве човекот живее за да биде во контакт како ништо друго со најблиските. Меѓутоа да се воздржат дека не падне бројот, ако воопшто падне, да прават масовни собири заради забава. Некогаш мора да се направи собир со почитување на тие мерки и да внимаваат кај ќе одат ако веќе одат на летување, бидејќи голем број луѓе во мислам дека се премногу одморени, заради тоа што поред кода на работа, и да внимават на климатизерите, мешање со други луѓе, значи да одат на места кај што може да бидат подолго време на отворено, најдобро во камп, бунгалови, и така одвоени апартмани, кај што контактот ќе го прават на плажа, на отворено. Па може и во ресторан, во мала... број и најважно кажав го забораваме времето. Шика нашиот народ да не се заседуваат на едно место. Види тоаш најмногу се пренесува со саати да седат, тогаш е шансата многу поголема да се пренесе. Пред Македонија се избори на овој или на овој начин. Во јули и во август се уште постојат разлики меѓу политичките актери за тоа прашање. Веројатно ќе има и нови лидерски средби, нови политички драми пред да се донесе таа одлука. Каков е вашиот став за одржување на избори во една вакви услови? Пред малку рековте, ако воопшто има, треба да бидат на отворено. Да, за тоа не спомна никој, иако нашиот колега епидемиолог што се од Светска, прв го спомна, ја не сум оригинал, иако ја го мислев, он го напиша на Фейсбук, Харис Бабачич, докторот, наш студент. Очигледно избори треба да има, ако нема ова, овој број ќе постои. Нема да се намалува во тој степен за да речеме да сега 100% да, безбедно. Такво да, нешто нема да постои. Така нема. Мислам ако чекаме два инкубациони периоди, тоаш 2-3 години ќе поминат. И така натаму. Значи сега ако се одржат избори ве летово под овие услови какви што ќе бидат, не очекам дека ќе се намали бројот до толку за да сите бидеме секни и така натаму. Прво што треба да се каже дека митинзи нема да има.
дека ќе бидат без митинзи, како што бевме без 300 други работи, барс без митинзи можеме, бидејќи таму се луѓе што доаѓаат, што знаат што треба да слушат и не ги интересира што ќе слушнат. Не треба одење по куки, бидејќи тоа е контакт, овен затворен простор, по лифто и по лезе. Додат партиски представници да делат упаљачите. Има сега медиуми, онлайн нека вршат кампањата и така натаму. И после завршување на избори, со големо обезбедување да се запре секакво славење. Пошто при славење, славење без гушкање, прегрнување, алкохол, а нема. Значи, да се забрани такви масовни собери и да се забрани за жал и протести, ако некој не биде задоволен, бидејќи мислам дека тогаш може да се пренесе вирусот. На самојот чин на гласање нема да се пренесе, никогаш не се пренесе кога вие ги направите мерките. Не се пренесува на инфективна клиника, да се... бидејќи имате мерки. Да, но делот забелешките на делот да. Партиите се дека во просторијата, најчесто се тоа училници, ќе бидат присутни десетина луѓе, практично 10 часа. Значи, комисијата, представник на партиите, обсед 20, уште повеќе. И тука е, може би, односно, 10 и 10 заменици. Така да 10 да. Ќе бидат присутни, а другите 10 може да, да ги именуваат. Да. Едните се дома. Затоа реков, најдобро е во голема просторија, што поголема. И во, ако е можно, а можно е, по мене, во отворен простор. Меѓутоа, ако во таа просторија има по 5 метри квадратни за секој, ако е таа 50 метри квадратни, како што се, да речем, училниците, тоа е прилика ова што го правиме и на работа и секаде. Да, се треба да бидат отворени прозорите. Прозорите тие... отворени се разбират цело време и така натаму. И ако носат маски, мислам, нема никаква... Тоа со пенкалата е најмал проблем. Значи, вас кој ќе ви спрскаат со дезинфициенс и кој ќе офатите пенкалото, вие го дезинфицирате пенкалото. Да не зборам што може да се испере пенкалото, а може и секој своје да носи. Така да тоа се тривиални работи кои, кои не би влијале. При секоја болест, таму кај што се знае што не очекува, било која болест, и сида, и вариола, и најтешките болести, кога знаеме како се пренесува и кога знаеме што не очекува, болеста не се пренесува дури и таму кај што има болни, бидејќи се преземат мерки. Болеста се пренесува таму кај што ние не знаеме кој е болен и кај што забораваме на мерките во разни ситуации или не ги признаваме. Така да изборите, секој ќе сакал некил, ќе мора да носи маска, ќе мора да држи дистанца, ќе има контрола и тоа таму нема да се случи. Меѓутоа, после изборите и пред изборите може да тоа движење да предизвика исто така проблеми и на тоа треба се внимава. Самиот ден на изборите според вас не е спорен? Апсолутно не, зашто? Ако ни се 10 души си на пауза ќе излегуваат, реков, летно време, на отворено, прозорите отворени и така натаму. 6 саата ќе носат маски, 6 саата ќе бидат надвор. Делот партиите, практично опозицијата, ја обвини на некој начин комисијата која што одлучува за, за можностите за избори, да. Дека е политизирана. Очекувате ли вие и сега на овој начин и вие да бидете на некој начин обвинати за политизиран? Комисијата не кажа датум, да. Не кажа кога. Ја ми замерив што кажа за митинзи. Мислам дека ако не треба да се дружат митинзи, не треба да се кажа, ако сепак ги дружите, вака дружите. Треба да кажат, ние, кажуваме дека не треба и нема да... Собирна повеќе од 20 луѓе не може. Нема да правиме, бидејќи тоа како што беше со ова уструга, ќе предизвика други митинзи, други собирања и пак ќе се случи ова што се случи заинат, јас ќе направам и така натаму. Која може од политичарите, веќе слушнаме, музичари, млади веќе речат, они ќе се собират, ние нема да се собираме. Тоа ќе биде митинзи во, во голем број од, од друг карактер. Значи, во тој смисло, инако комисијата не кажа датум. Комисијата треба, епидемиолозите треба да кажат од овој до овој датум сметаме дека ќе има најмал број на, на случај во следниве 2-3 месеци, така натаму, или кога ќе биде. Да. Добро, ви благодарам за сега. Останете уште малку во студиото, одиме со куса пауза за реклами, а потоа се враќаме со финале на разговорот со доктор Пановски и со пресконференцијата што ќе се одржи во владата, на која ќе бидат присутни покрај премиерот Спасовски и докторот Караджовски, министерот Филипче и вице-премиерот Бујар Османи.